Господине Симовски, која е гаранцијата дека резултатите од пописот ќе ги задоволат сите засегнати страни, и политичките партии, но и сите граѓани без разлика на нивната верска и етничка припадност? Оно што е наша обврска да ги прикажеме реалните резултати, реалните состојби со населението, нивната територијална дистрибуција и сите нивни белези, и дополнително, бидејќи ова не е попис само на населението кој на домакинства и станови, распределбата, структурата на домакинствата и на становите. Така да од тој аспект не можам да кажам дали некој желби ќе биде задоволен и било чиви. На крајот нешто се сомневам дека и моите желби и размислувања и посакувања би биле задоволни. Меѓутоа нашата врска да ставиме реалната слика. И тоа е единственото на што ние се фокусираме. Мораме, нашата улога е да покажеме фотографија на состојбите. Тоа, согласно законот за попис, методологијата за попис, ќе го прикажам. Дали некој од тоа ќе биде задоволен или не, е друго прашање. Велам, прво се вставив себе си, бидејќи очекувам дека нема да бидат тие податоци кои што ние сега во моментот располагаме. Веројатно ќе се намали бројот на резидентното население, што покажува дека добар дел од населението заминало некаде во странство по било кој причини по разни основи, го нема тука и не ни располагање, немаме тој потенцијални изгубени така натаму. Значи јас лично нема да бидам задоволен веројатно. Така да ние пописот не е задоволување на народски кажано кефови желби. Ние не сме радио роздел исполнуваме желби. Ние треба да ја покажеме фактичката состојба. Тоа ќе го направиме согласно сите стандарди кои што се предвидени и од страна на Обединетите нации и од страна на Европската унија и она што е стандард и потреба на земјата. По кој критериум ќе се избираат попишувачите? Опозицијата неодамна обвини дека партиски кадри ќе го попишуваат населението. Па претпоставувам дури да сакаме партиски кадри да обезбедиме, не можеме да обезбедиме секаде партиски кадри. Кои се критериумите? Најголемиот дел се стајани во законот. Значи, треба да има најмалку завршено средно образование. Вториот критериум е да не е во работен однос. Значи, нас не ни е битно дали е невработен, битно е да не е во работен однос. Зошто го потенцирам ова? Многу би ми биле потребни и се надевам, очекувам, посакувам пред се, студентите ми се вклучат. Значи, не можеме невработено лице, кое што студентот не е невработено лице. Меѓутоа, тие ми се најпосакуваната категорија, бидејќи се прво најтехнички писмени од сите нас, а користиме технологија сега во овој попис. И втората работа, мене ми се потребни да работат цел ден. Значи, не да ги чекам после работа, се вклучат во некој процес на попишување, туку да ги бидат цел ден на располагање за тај дел. Тоа е она што е стајано во законот и што ќе биде еден од критериумите и при изборот на попишувачите. Оно што мене многу ми е важно, попишувачот да биде дел од локалното население. Зошто? Заради тоа што прво го познава теренот. Значи, живее во тој дел, му е познат теренот и најмала опасност постои некој од објектите кај што живеат луѓе или независно и да не живеат, бидејќи тоа е дел исто така како единствен попис, да не биде изоставен. Многу лесно се снаоѓа на теренот. Втората работа ги познаваме луѓето, поготово помалите средини. Ајде во Скопје можеби не е тоа случај, але во помалите средини ги познаваме луѓето, значи не може да испушти ни некој од луѓето и трето го познаваат луѓето, па имаат поголема доверба да ги сепак даваат лични податоци од пописот кон тоа лице отколку некој кој што би го доаѓал од Скопје, не знам, од администрација од било каде да побара податоци од нив. Значи тоа е еден од битните критериуми. Тие се тие критериуми. Нема други, ќе оди на јавен оглас, може да се пријави било кој, кој што ги исполнува овие критериуми, и секој од тие ќе биде земен во предвид. Предходно, нормално, мораме да направиме одредено тестирање, да видиме дали тоа лице знае да ракува со технологијата, бидејќи не одиме на хартија, сега одиме со компјутери. Не можеме да дајме некој кој што никогаш во животот не уклучил компјутер да биде дел од пописот. Ќе има ли проверка на резултатите по завршувањето на пописот и дали можеби во овој процес, доколку го има, би биле вклучени меѓународни независни експерти? Проверка секогаш ќе има и тоа секогаш било дел од обработката на пописен материјал, но нема ќе имаме и вклучување на меѓународен експерт, еден експерт кој што ќе има можност да ја врши таа проверка, не само проверка, туку да заедно со нас работи на целата таа операција на проверка на сите тие податоци и кој што ќе има врска да даде извештај до Европската унија, бидејќи дел од тој проект, за тоа како во сите сегменти се е реализирал пописот. Значи не само во фазата на обработка, туку и во фазата на подготовката, бидејќи е вклучен во целиот тој процес, во фазата на спроведување на пописот и во фазата на обработка, до финалното објавување на податоците. Така да ќе има и таков тип, не е тоа мониторинг, да се разбереме, бидејќи едно лице ќе биде тука, меѓу тоа експерт кој што ќе гледа сите податоци. И апсолутно ќе ги има сите можни елементи на тоа да каже да, пописот е спроведен согласно стандардите, има некакви отстапувања евентуално или каже каде се во тој извештај и слично, тоа е негово право, тука ние не смееме да се мешаме. И нити сакаме, ама и нити можеме да се мешаме. Каков документ за идентификација ќе бидат потребни за лицата кои што живеат надвор од Македонија? И како ќе докажете дека нема манипулации, односно дека попишаните лица не даваат лажни податоци за нивниот престој надвор од земјава? Прво, главната опција за нивно попишување е само попишувањето преку веб страницата. И тука главната улога има повторното и матичниот број. Меѓутоа, ако говориме за цело домаќинство кој што е иселено, нема инсистирање дека мора секое лице посебно да ги внесува податоци за себе. Значи, може членот на домаќинството ги внесе податоците за другото лице, ама го става и својот матичен број, дека тоа ги дава податоците и гарантира за точноста на податоците. Значи, имаме двојна проверка. Истото е случајот ако евентуално некој преку таа можност не се попишал што е надвор, па некој тука кој што ги знае најдобро, сите податоци, значи апликацијата не дозволува нецелосни податоци. Не дозволува, едноставно нема да ви го прими тој податок. Значи некој кој што ги знае сите податоци за тоа лице да даде од тука. Ама тоа е велам евентуално ако не се само попише. Тоа е втората можност како подваријант. Повторно ќе го даде и својот матичен број, каде дека гарантира за тие податоци и одговара за тие податоци. Се разбереме, пошто во законот има и казнени одредби. И матичен број на лицето. Значи, не можеме да направиме злоупотреба. Овие кои ќе се само попишуваат од надвор, таква е направена апликација да никој не може од земјава да се вклучи на таа апликација. Значи, мора да биде човек од надвор, од државата. Втората работа се направена така да, ако се вклучува примерно од Канада, точно да најме го лоцираме од Канада. Не може да... Се што е како безбедносна мерка е примената. И тука проблеми да настанат не може. Нашата намера е што повеќе луѓе што се надвор, или најбоже сите, да се само попишат. Опозицијата предложи во процесот на попис да се вклучат апарати за земање отпечаток од прст. Меѓутоа, вие рековте дека ваквиот предлог на опозицијата е небулозен. Зошто не може да се искористи ваквата модерна технологија во процесот на попишување? Државниот завод за статистика нема право да има увид во отисоците од прст кои што ги прибира МВР при издавањето на лични документи. Тоа е првата причина, огромна причина. Втората работа е што повторно правна. Ние, согласно Законот за државна статистика и Законот за попис, не можеме да ги споделуваме личните податоци од пописот со било која институција во државата, со било кого воопшто. Значи, тие може да се користат само и исклучува за статистички цели. Значи, не можеме да ги дајаме на МВР, проверете не ги дали овие лица се тие или не се. Тоа е веќе законскиот дел. Законот за заштита на лични податоци дополнително тоа го регулира, повторно дека не може таква нешто работа. Втората причина е техничка. Значи, имаме лица кои што се отсутни од земјата. Тие не можат да остават својот одисок од прст. Имаме деца, малолетни, кои што немаат лични документи, немаат ни лична карта, немаат ни пасош, кои што немаат оставено одисок од прст никаде во. Имаме и странци кои се дел од пописот, кои што исто така немаат оставено својот одисок. Значи, едни лица ги тераме со сила да даваат одисок, а други лица имаат привилегија да не остават одисок. Значи, ние ги дискриминираме овие кои што оставаат одисок. Тоа е втората техничка причина. Или морална вклучување трета. И четвртата причина е неиздводливо технички крај нас овде, бидејќи нашата апликација за попис е веќе готова. Ако го вклучиме овој елемент, ми треба да се година дена да таа апликација средуваме, за да може и тоа да биде дел од тој процес. Значи, ја ви кажав 4 причини кои што апсолутно не може да го прифатиме тој предлог. Главната е законската. Со кое право ние би побарали од некого да остане отецот? Јас ви гарантирам дека првиот што ќе не тужи за таа работа ќе добија насот.